Gruzin, znači da ima jedna plovidba u starogradska muzika. To je inicijativa na ansambalu Biljana i a potom i kulturološka inicijativa 5.12 se uključi u organizacijata na ZVO potemite 5 godini i sekoja godina tradicionalno se održava како навистина вака еден љубав момент на веро овој летни денови и во чест на Петровден, така и во чест на утрешниот празник денот на рибарите во Охрид се празнува Павловден, така што секогаш имаме еден свечен момент за обележување кој што ги радува луѓето. И да ја сега ние на мистина многу кајчина, која ќе се приближиве тамо на брегот, ќе се собера многу слушатели, многу пријатели на музиката, на повењето. Ова е на мистина еден убав настан и секогаш сите го подржуваме. Порано и пред ансамбла Филјана, значи Офрицки Чалгија е одамна позната, така што било традиционално свирење со една пловидба, тоа со чунови, имало чунови со чардаци, на кои седела и музиката, седели и некои љубители на оваа музика, на овие традиции, пловеле по езерото и со песмата на чалгиите приредувале една своја врсна забава, едно хубаво. Ја сам го дао да се приклучи на струја ово и она е донео една онака неки са овим плашицама копирица веќе и тој таму испржи бови и сели сви попили 10 кило вино и ја каже сад ќе рече Јома се звава. Значи, Јован, да ми више не да никад ове плашице, вице,
nekoliko puta sve vino će da me popije. Stavljaš vino. Bravo, sega da kažem je na ova rava. Ja sam imao baba služanka, koja se od 900-ta godina se mažila u Ohrid. Bravo. I koga je zemali od sruga su so priketno njevikami. Če izod, tako vika, je donesen su čunovi i su muzika. Dosta. Znači imao i takvi nastani koji se slučuvali po Hridsko jezero, znači od dana. Potoa od 52. na Starata, postava na Zamblok Viljana. Тие секогаш најдеа убави моменти да засвирет во кајче со музики, со така, а имаш и други помлади, така, чалгешни музичари, кои што секогаш приредува убави весели моменти на езерово со една староградска музика. Negde kakaj Gorica tamo, pati bran, ove mu svire, neko je malo, kaj će se polni su ova, liga ima da svirite zajedno, što su instrumenti propadna za kajčeno. I, tako što, neko još veće to, nešto imalo veselba, druge to ovde ka, se mnogo, mnogo povrzani su, to, obiđanime, stari su, to je zerovo, stalno saka da bida na jezero, da plova, da se veselja. Život od divni bil drugu pak i brzovan da si te bija. Je nastani u lovi. Drugari, stari drugari,
Hey!